Прекрасни поени сега на Джарит Фрај. Први за американецот на надпреварот. -1, 12 за Фени, 13 за Морнар. Напад на црногорците. Ивановиќ, Јеленич вади надвор. Ивановиќ не се реши за 3. Добра одбрана на Соколов. Контра на Фени. Фрај добива блокот. Брчков не го искористи тоа. Джарит Фрај. Добар е скокот во рекетот на противникот на Фени. Сега убаво е следеше акцијата Дарко Соколов. Одново на линијата за слободни фрлања Соколов. Ако погоди два пати, прв пат ќе води Фени. Прецизен во првото слободно фрлање Соколов. Четири скока има Кнежевиќ, 1 Јововиќ, 2 Джарит Фрај. Поен предност за Фени, 14-13, нова грешка на Морнар. Сега мислам дека дава резултат промената тактичка на Рајковиќ со два ниски играчи на пост, со Михајловски и со Брчков, кој можеби повеќе е тројка, одошто четврка доби на брзина и во одбраната, но и во нападот побрза транзиција. И мислам дека затоа течна, многу потечна е играта, многу повеќе додавања и пофлексибилна е одбраната на Фени Индустрија. Тоа го видовме и во последниот напад. Комбинацијата на Слободан Михајловски со Огнен Стојановски. Две слободни фрлања за Слободан Михајловски, крилниот центар на Фени Индустри. Не погодува, лоше, релативно лоше процентот на реализација на слободните фрлања на Фени во оваа прва четвртина. 15-13. За момент го видовме еден од 50 највлијателни луѓе во европската кошарка. Господинот Пини Гершон, легендарниот тренер на Макаби. Така, тој не е прв пат во Македонија. Ние и како федерација имаме изворедна соработка со него. Она што изминативе 2 дена на неговото присуство во Македонија успеавме да го договориме помош во едукацијата на нашиот тренерски кадар со присуство во најмала рака на тренинг камповите на Макаби во Тел Авив, каде што и ние и клубот Макаби ќе финансира неколку наши талентирани тренери да минат дел од подготвителниот период на екипата на Макаби во Тел Авив заедно со нив. Видовме нови 2 поени на Джарит Фрај, 4 поени е предноста за Фени, 17-13, сега не погодува Ивановиќ. Прво промашување на Никола Ивановиќ за тројка. Стојановски, Брчков, Соколов, чиста позиција за 3, има тројка за Дарко Соколов. 20-13 во серија е македонскиот првак. На 2 минути и 20 секунди до крајот на првата четвртина водиме со добри 7 поени. 20-13 Ивановиќ фаулираше, односно погреши двојно водење од Ивановиќ. Тајмаут за Морнар, за тренерот Павичевиќ. Добра серија на Фени Индустри. Прв пат беа во водство, има негатива од 13-11, сега е 20-13, 9-0 за Фени. Една од причините е токму играта многу побрза, пофлексибилна во одбраната, а и натаму без оглед тоа што загубија во висина, одлично градат и Михајловски и Брчков, но и надворешните играчи успеа да затворат онаа прва линија на бековите на Морнар и во овие полуконтри, контри, прашање на време беше кога ќе се одлепи резултатски. Фени се надеваме дека од тука натаму ќе оди овој надпревар во позитива за Фени. Многу кошаркарски имиња присутни во салата. Јасмин на завршниот дел од бибол над преварувањето го видовме Благоје Ѓоргиевски Буштур, сега и Марито Кузовски, селекторот на македонската репрезентација. Со едно око гледа во Пини Гершон или?
Соедно око гледа до Кузовски во Пини Гершон или? Не, навистина немам представа каде седи до Кузовски, каде е Гершон, но дефинитивно тука е Пини за соработка во било која смисла и за помош и на македонската кошарка во целост. Апропо неговата изјава дека не му се јавил никој да го праша колку е тешка повредата по условно нападот на финалето од Купот на Македонија. Шала на страна. Напад на Пини Индустри, лична во напад.